На Северна Македонија повеќе не е потребна техничка влада, иако таквата влада која беше формирана во 2016 година, кога државата беше во длабока политичка и безбедносна криза, и имаше за цел да овозможи одржување на фер и демократски избори кои ќе бидат признати од сите учесници во тој процес, ја исполни незината мисија, вели политичкиот аналитичар Джелал Незири. Мислам дека една влада која има мандат од 4 години би требало да ги организира сите избори, било тоа парламентарни, локални и председателски. На тој начин, земјата би покажала дека созреала, дека има демократски капацитети и дека е способна да организира фер и демократски избори. И затоа мислам дека таа кризна солуција, тоа кризно решение, која се нарекува техничка влада, треба да се замени и да се вратиме на начинот на кој порано бе организирани изборите од владите кои што имаа мандат 4 години. Аналитичарот Петар Асовски смета дека техничката влада била деловно успешна, бидејќи вовела механизми со кои злоупотребата на службената позиција и моќта која ја обезбедувала владата пред изборите, со неа станала невозможна. Имајте предвид дека политичката ситуација во меѓувреме е смената, прашање е дали тој концепт се уште треба да продолжи. Доколку е констатирано дека такви можности за злоупотреба, односно дека злоупотреба на владината позиција веќе нема пред изборите, тогаш и тој концепт веќе станува бесмислен. Сепак, промената на тој концепт не треба да се случи преку ноќ, предупредува Арзовски. Туку треба да има некаква предвидливост, така што сметам дека за овие избори ќе биде тешко да се укине преженската влада, евентуално можно е тоа за наредните избори да се случи. Бидејќи сепак, политичките партии и политичките играчи треба да имаат предвидливо поле за игра пред изборите. Незири пак подсетува зошто така наречената пржинска влада била необходна во тој момент. Че немаше доверба во институциите на системот. Немаше доверба во власта заради злоупотреба на институциите и на буџетските капацитети на државата за партиски цели. Ние знаеме какви избори имавме пред тие кои беа организирани од страна на пржинската влада. Идната техничка влада ќе стартува на 28 јануари. Премиерот Димитар Ковачевски одамна рече дека не постои консензуално расположение за нејзино укинување сега на краток период пред одржување на изборите, но оти постои расположение таа да биде укината со важност од следните избори. ВМРО ДПМН е за укинување на техничката влада во замена за тоа да нема технички премиер од ДУИ, како што предвидува договорот меѓу СДСМ и ДУИ. За Гласот на Америка, Мики Трајковски.